Продолжуваме онаму каде што застанавме, застанавме во кујната заедно со господин Наталија. Ви благодарам уште еднашка за јавно прифатениот предизвик да застанеме во кујни и да подготвиме нешто интересно и различно, да ве навратиме на детство и да направиме една убава и вкусна салата зачината со нешто малце поразлично од нешто нашите пријатели Олимпус. Како ви се допадна салатата? Господин Лончар, господин Станка, прекрасна, прекрасна беше. Стварно многу интересен вкус кога почнавте да ја правите. Јас мислев дека е нешто слично на нашата македонска салата. Меѓутоа копарот му дава друг вкус и сирењето и ова павлаката. И стварно е многу вкусно, многу освежително. Да, јас го делам истото мислење дека и за мене е едно освежување и еве ветувам дека пред моите домашни ќе ја направам ова салата. Ќе подготвите. Значи јас денеска научив нешто тука. Секој ден има нешто ново и различно. Секој ден, ако сме отворени за нови работи, дефинитивно може да се научи. А денеска ќе нема да научиме. Денеска ќе направиме еден времеплов на животот на госпогијата Станка. Ќе започнеме прво со вашите фотографии. Пред се ви благодарам што ни го донесавте, она што ни го донесавте. Така да, ќе започнеме со вашата свадба. Со фотографија од вашата свадба, верувам дека... верувам дека прв пат оваа фотографија јавно ќе биде прикажана. Се сеќавате ли кога го направивте вашата свадба и каде, госпоѓа Станка? Како може да не се сеќавам? Па тоа е денот де. Тоа е најважниот ден во животот, ми се чини. Мојата свадба беше на 24 мај. 1970 година во Куманово и тоа во хотел Куманово. Така. Кој што сега за жал, тоа е една многу фино архитектонско решение. Очекува некое добро време да биде повторно реставрирано, така, и да си го добие она светло што го имал тој објект и порано. Жално е што многу објекти не само во Куманово, туку многу објекти се напуштени и оставени на времето што се вели. Интересно е дека сте по потекло од Куманово, така да колку често знаете да го посетите Куманово, имате ли роднини во овој дел? Па, искрено да речам, моите корени се од место од село Клечовце, морам да го потенцирам тоа. Село Клечовце? Да, бидејќи може да ми замерат. А таму имам јас една куќарка, која што се наоѓа меѓу двете реки Пчиња и Крива река. Тоа е близко до Визијана. Па кога ќе појдете до Визијана, може да навратите. Да ме посетиме вас на една кафе. Мене, и да видите што значи она исконска природа во тој крај и убавина што се однесува. До сликата за свадбата што ја покажавте, видовте ли колку ние во тоа време сме имали едноставни бели халјини, елегантни и ништо повеќе? Една вистина е едноставност. Ми се чини дека елеганцијата е во едноставноста. Така. Идеме на фотографија од... ова фотографија е многу за мене значајна. Еве таму доле сум седната. Во тоа време матурските прослави не се правеа како балови и така натаму, туку нас не однесоа на екскурзија во Атина. Така. И тоа беше прекрасно доживување од неколку дена. Ја споменавте Атина и екскурзијата, тука сте со ваши... Тука се, видите какви грации од тоа време сме ние тука наредени. Тоа се мои колешки, значи гимназијалки. Јас завршив осмолетка во основното училиште Кочораци на гимназија во Гоце Делчев. Тоа се моите школски другарки. Така. Имате ли контакт со пријатели од средно, со... Секако дека имам, една од моите пријателки од средно и е Калина Андонова Сливовска, која што вие ја познавате, таа така, е уредник на весникот Милионер Плюс, и нашите патишта се вкрстија кога дојдов јас во Сојузот. Од, значи, гимназиски денови и тука сега во пензионерската активност. Огромен поздрав до госпоѓа Калина, која што има навистина новинарска приказна која треба да се раскаже. Така, така да, верувам дека ќе ве посетиме во Пензионер Плюс, весникот кој ден денеска се печати и кој е благодат за лицата во трето дома. Така. Еве тука има фотографија една, пак да се повторам, и новите години ги правевме не во кафулиња и ресторани, туку во гимназијата. Ни ослободуваа училница, па може и во салата, и еве тука има таква една групна слика. Така. Некогашните времења ги паметат и кампувањата. И акциите, и кампувањата, еве тоа е во Сутоморе,
каде што сме, нели, исто така, мисля, че ни четврта година гимназија бевме, кога тоа се случи. Така. А многу интересно е што ми кажавте дека ова е вашата омилена фотографија. Да, тоа е мојата омилена фотографија, бидејќи се моите две керки. Така. Тоа е фотографија од Боровец. Беше едно прекрасно време поминато таму и ете овековечено со една фотографија. А она што значи вашите керки е уште поубаво наследството што тие го оставаат, а покрај вашата работа имате и најубавата работа во Преградка. Да, тоа е мојата друга улога и многу значајна улога на секоја жена, нели, да биде баба и да го гушка своето внуче вака, а јас сум многу богата бидејќи имам 6 внучиња. Но овде се само женската половина од внуците. Ова е еден букет од женската половина. Овој тим женски е. Машките тука сега се деградирани. Не се тука тие. Така. Ке се налутат, ама оваа фотографија е нема да само од женските. Так. Женски букет, од како што сме и ние денеска во студиот. Да. Малку работно, малку историја ни за вашата работа. Така, фондот за пензиско осигурување, од кој што споменавте дека сте дел, и работна атмосфера со Министерството за труд и социјална политика. Тука работиме на некои законски решенија. Тука е Деспот Буцевски, поранешен помошник директор на МТСП, и другиот е Лјупчо Мешков, кој што едно време беше и министер за труд. Така. И ова е една работна фотографија на... Тоа е, да, тоа е со колегите од фондо. До мене е Јасмин Кјахил, тој сега ви е конзул некаде. Значи, со колегите од и колешките од фондо. Со колегата, пардон. Исто ќе се навратиме на фондот, и една историска фотографија, каде што ми споменавте дека се прават реформите на она што значи... Ова фотографија не е само на фондот, ова е фотографија, да би рекла условно, на нашата држава. Бидејќи тогаш беше формирана една група од представници од фондот, од Министерството за финансии, од Министерството за труд, од банките, и тоа беше група која што отиде во Вашингтон на 17-дневна, би рекла, ајде, и едукација, и запознавање, и семинар за одржливоста на пензиските системи и потребните реформи кои што назира дека треба да се направат, за да нема огромна јавна потрошувачка во зафаќањето на средствата од буџетот. Значи, јас многу жалам што не ја земав една големата фотографија, таму беа на сите, да речам, 40 или 30 земји. Нашата група, како и секоја друга земја, имаше за цел по завршување на, да речеме, тие 15-17 дена колку беа, да даде своје видување за она што таму се случуваше, како тоа би можело да се преточи во нашата држава. Така. Нашата држава најубаво ја представуваат пензионерите со она што значи македонско оро и носија. Нешто што велите дека е главен печат на сојузот на пензионери, каде и да заминете, каде и да направите посет. Да, тоа е мисијата на пензионерите, да го чуваат фолклорот, бидејќи тоа е нивниот идентитет, а носите, бидејќи фолклорот не се само носите, видите кој колорит е тоа, носите не го сочинуваат само фолклорот, тука се е и накитот, тука, значи, се и гатанките, тука една цела синтеза на рабди кои што го сочинуваат нашиот богат национален фолклор, со кој ние секоја година се представуваме не само тука во рамките на нашата држава и надвор од неа. Така. Наградите пак се благодат на она што значи радост на лицата на во трето доба. Зашто станува збор? Е, тука сега многу ми е драго што имам гостинка од областта, имаме гостинка од областта на спортот, и токму тоа се договоривме да ја поканам на некоја наша следна републичка олимпијада, за да таа види каков е масовниот пензионерски спорт кој што се одржува секоја година на 8 региони и на крајот завршува со таа републичка спортска олимпијада. Инаку пензионерите го сакат многу спортот, тие практикуваат 11 дисциплини.
А дури имат и своја правна рамка, тоа се регулирано, да не речам оди до професионализам, иако се аматери, а се многу пресречни кога ќе ги добијат медалите, кога ќе ги добијат пехарите, за да ги покажат на своите, овај, на своите внуци. И нешто што дефинитивно се излигува, а неуморно го создавате, тоа е Пензионер Плюс, кое што верувам дека издание каде што пензионерите може да го добијат, да ги прочитаат сите, они бесплатен вестник за сегашни и идни пензионери. Токму така. Сојузот на Сдружение на пензионерите на Македонија е препознатлив по вестникот Пензионер Плюс. Тоа е гласило, кое што, како што вие убаво рековте, ја отсликува целата активност тековна на пензионерите, односно пред се и на нашите пензионерски здруженија, кои ги имаме 53 на број, кои имат низа активности во интерес на корисниците на пензија, за да се обезбеди активен и здрав живот на пензионерите. Така, тоа е една интеракција меѓу сојузот и своите здруженија и ми се чини дека по тоа не само што сме тука препознатливи, туку и на нашата веб страница постојано го има и надвор од. Ќе ве посетиме во редакција каде што и госпоѓата Калина и многумина кои што се дел од Пензионер Плюс ќе раскажат својата приказна која верувам дека ќе вреди да биде раскажана преку камерата на Здраво Македонија. Направивме прилог за Ало пензионерски прашања, но треба да направиме уште многу кои од таму треба да се раскажат. Ви благодарам за фотографиите што ги донесовте. Госпоѓа Лончар, вие ни испративте фотографии во една дигитална форма, каде што верувам дека има и младост, но има и работно. Па да погледнеме за што станува збор и да ги прокоментираме фотографиите, така да било кој фолдер кој што ќе го отворите, драги колеги, е повеќе од добре деден. Ајде. Да, јас да почнем да коментирам ова Ева, која што ми е внука и с целиот мој внатре телефонот со слики е исполнет најмногу со Ева. И со неа сум најсрекна и најрадосна кога велат на собствените деца не се радуваме толку колку се што се радуваме на внуците, бидејќи за собствените имаме најмалку време. Да, кога ќе влезат внатре во куќата, ние сме во куќа, и син ми и Ева, најмногу на Ева и се посветува внимание. Па добро, вика, мене нема ни погледнуваш, па добро. Ама Ева, и тоа е тоа, знаете, малце така. Една голема раздраганост, една голема позитивна енергија, една убавина на вистина. Ова е мојата ќерка Даниела. Тука сме сликани негде. Имаме обичај да си пиеме кафе негде, да излеземе, затоа што така на убав, мирен начин си зборуваме за сите работи кои што ни се битни. И неа многу ја, така, ја почитувам со незината енергија и колку работи, колку ствара. Што работи таа? Таа работи, заврши ревизија и сметководство на економскиот факултет и работи сега во една IT фирма. Не, во IT фирма работи, така да е доста ангажирана секојдневно. Ова сме веќе некои... А, да, ова е во сликани во Народната банка со гувернерката. Имавме разговор околу потрошувачите и ова што го спомнавме со кредиторите и со кредитите и со финансиските. Допрва треба јавно да се говори на таа тема и мислам дека многу недоречености има кои што ги загрижуваат нашите граѓани, но ајде да се фокусираме на фотографиите и на убавите моменти. Имаш погодба со нив, да, добро, тоа е веќе работна фотографија, имаме меморандум за соработка. Ова е мојот куче Рио, англиски булдог, кој не е член на семејството, има 12 години скоро во јуни. 12 години не се запоценување. За булдог особено и стално е нешто болешлив, многу тешка раса за одгледување. Значи, тоа е во третото доба. Тоа е во третото доба, одамна веќе. Роден е на 18 јуни и така да го зеде ќерка ми, ама ние го посвоивме и со нас е цело време. Така, се купува за деца, а потоа го наследуваат родителите и семејството кое има време да се. Многу убави работи ни донесува Рио стварно во семејството. Ова е мојот син и мојата Снаја, еве со Ева, овде е малце помала и тука се на некоја веселба, така да. Така. Таа е на клиника, на кардиологија, а тоа е во Евана и со Ева многу многу испосветуваат внимание на вистина. Таа се зборува. И многу е интересно. Со нив кога сме, стварно е убаво. Како не? Ода е мојата мајка, која што... Е, се уште жива? Да, она има... Сега ќе прави 87 години, учителка. Браво. Ја знаат од Коменски школото и која ќе ме прашаат како е мајка ти. Јана Мускоменски беше наставничка. По кој предмет?
до четврто деление, генерации и генерации. И мојата свекарва исто така, што морам, мислам, да ја споменам, со која има исклучителен однос. Се ги покупавиме свекарвите, така да. Да, ама мојата свекарва одам на покојна, меѓутоа многу ми помагаше и многу и мајка ми и таја, додека јас имав многу работа и така. Често патував, често бев одсатна, на вистина многу се грижа. А не е сега тука таја, мајка ми еве тука е да па споделуваме заедно некои така. Радости и така. Ова сум јас со гимназиските денови. За жал не ги најдов фотографиите и се обидов некои најдов, меѓутоа некако избледеле тие фотографии, па избегаваш и меморијата, но... да, така. Каде се. Тука сум јас негде ка сликана со друштво веројатно или сама, тука сум сама сликана, меѓутоа со друштво и така. Се одеше тогаш како што вика и Станка, се одеше на да. На одредени излети. Овде се пактије со малата и сликани се на Златно славејче. Нешто што останува и слави јубилеј долги да, години. Да, Златно така. Славејче. Тоа стварно е многу убава манифестација. Толку ја сакаме. Ова е ваше на Златно славејче. Ова е вашиот сопруг? Тоа е мојот сопруг, да, тука сме во Парга и баш се шетаме негде кај низ тие места кај што се сликавме. Тоа е мојот сопруг. Супер. И со него сум веќе од 18 години, повеќе сме заедно од колку сами. Повеќе сте заедно од колку што? Да. Паметите живот без него. И тој ми е доста голема поддршка во целата работа. Тука сум веќе во Брисел кога работиме со на собрание на Европската потрошувачка организација БЕУК со работни материјали обично одиме или со компјутери, така. Нели ги таму така. Сум член на собранието нивно. Ова се еве од кога сум била со сестра ми кога се роди вие со татко ми и не сестра ми како бебе 5 години е помала, јас сум веќе тука 5,5 години. Една новогодишна фотографија да, со татко ми. Така. Да, со оваа фотографија ги затвораме вашите да. Спомени да. И она што да. Значи младост, работно и времеплов на спомени кои што некако низ фотографиите се прави. Господја Наталија, од вашата Facebook страница одбравме нешто што сакаме јавно да го прикажеме и да го покажеме вашето семејство и вашите активности во Македонија. Така да ова се фотографиите кои ги одбравме за вас. Ова е роден ден на син ми, Андреј, се бави со фудбал, го обожава фудбал, со татко само разговарат за кој победил, како кој тим. И ова му е роден ден, 11-ти роден ден и го славивме. Има тука во Скопје турке со коле, он много сака коле да вози и еве го обележавме неговиот роден ден. Така. Ова мојот супруг. 21 година сме во брак. Секаја чест. Да ви се множат годините, разбирањето и семејството, секако. Андреј, кој го спомената на неколку наврати, уме ли да го научи рускиот јазик? Сакате ли да го пренесете? Он знае руски јазик дека му е мајчински. Така. И го знае 100%. Значи, кога дојде во Русија, никогаш не може да препознае дека он од не русин, а македонец. Така. Исто така знае македонски јазик, затоа што јас сматрам дека секое дете треба да го знае мајчин јазик. Така. Така е. И знае убаво е, јазиците се богатство, така да убаво е да се познаваат. Зошто еден повеќе. Човек вреди што е. Така. Ова е некоја ова е од роден ден, да, турке што имали со свој пријател он. Се уживаше, се возили те коле, многу убав центар, прекрасен. Супер. Така за прославување на роден. Ракометот сака ли да го наследи или? Не, он се фудбалер и сака да биде фудбалер. Ова е фотографија кога и македонската јавност се потсети на вас, а вие му доделивте награда на господинот Кире Лазаров. Многу убава. Да, на врвен спортист, многу ми било драга, што Рамков ми викнал на та Златна Бубамара, еве втор пат бев, еднаш бевме со Кометал. Така. Еве втор пат и да ви кажам кога си качев на бина и кога видов народ, е дека народ уште памти Кометал е нашиот успех. Ме беше многу драго. Верувате дека нема да заборават, особено затоа што испишавте македонска спортска историја. Така, така. Така да, тие спомени не се забораваат и тие убави моменти кога ретко кога се обединуваме, остануваат. Еве тука на оваа слика моја керка, она ми е уметник.
се бави со слики, со накити и така. Тука во Македонија дојде на 9 години. Татко и мајка на Денис, има и Марија, они професори по физичко и она многу брзо научи со нив јазик. Браво. И додуше живеела со нив, да сима да ја носи во школу, она заврши пистолуце, заврши факултета Кирил и Методи економски. Браво. Смеја. И денеска се бави со уметност. Со уметност и работи во општина центар. Така. Супер. Ева, тама нова незина изложба. Она имала изложба и не... Така. А оваа фотографија, не можев да не ја издвојам, а фотографија која што ќе ве пуцати на вашите почетници во Македонија. Да, ја сакав да бидам така, со две кикички, на секој такмица обавезно правив две кикички. Додуша едно такмица се договоривме со девојки, сите да излеземе со кикички, така имавме. Сите паметат Наталија Малахова, така да денеска да. Со поинакво презиме. Да. Не сакав да имам двојно презиме, сакав да преземам презиме на маш ми. Така. Некако го менуваме идентитетот со презимето, но тоа е што е. Останува. Ова е фотографија од Русија. Да, ова од Русија. Ова мама е в Курган, во Волгоград. Овие две моје најблиски другарки што сум со нив израснела. Од 14 години се знае. Имаат ли посета на Македонија? Да, он има посета на Македонија. Ги носив и во Охрид, и во Маврова. И они воодушевени од нашата држава. И сакали би повторно да дојдат на гости. Еве, ќе видиме како тоа ќе направиме. Ова керка на другарка и на та што во средина ми другарка, незина керка, врвен спортист, ракометарка. Може би и така заврши во Македонија, ќе направи нешто за спортот. Одлично. Убаво е, фотографиите се спомени, ова е предпоставам на спортско доделување на... Еднакво за жене, то родовите сна жените, еве доделена награда на Биби Црвенковска, еве ова незин дечко и ја бев поканета дека сум делегат во Олимписки комитет. И многу се израдов дека моја бивша колешка добе таква награда, ова со незин дечко. Ова сме во Маврова. На неколку наврати го споменавте Маврова како локација. Да, ја обожавам, кажам дека обожавам природа во Македонија и обожавам Маврова, таму имаме стан и секој одмор зимски ние сме одиме во Маврова. Така. И со Андреј нонстоп скиеме, кога има снег, скиеме, пешачиме, он таму игра фудбал, има пријатели. Македонија има навистина благодати и тука ви заблагодарувам што денеска ја украсивте здраво Македонија, па за крај на ова утринско дружење да ни посакате или да ни споделите убава порака за сите оние што денеска не гледа и што се друже и што вие бевте во нивните домови преку малите екрани. Госпоѓа Станка, да започнеме со вас. Па можам да кажам прво комплименти за ваков тип на овај емисија, која што е навистина и релаксирачка, меѓутоа и опфаќа, да речам, сегменти кои што се однесуваат на професијата на вашиот гостин. И навистина ја ваков профил на емисија немам видено на од другите телевизии, но можам да кажам, ете, дали пораката да биде само за вашата телевизија или пошироко, ајде да биде денеска насочена кон Канал 5. Од гледиште на корисници на пензија, можам да кажам дека вие постојано во средиште на вашето внимание, се и корисниците на пензија, така. Со нели благовремени информации за она што тие го прават во третото доба, тоа на нив многу им значи, а особено токму и заради тоа сте привилегирани, така да јас секој месец овдека до вашиот канал 5 го доставувам и вестикот Пензионер Плюс. Ви благодариме за истото. Следна дестинација ќе биде во вашата редакција да ве посетиме, бидејќи секогаш така имате отворена врата за Канал 5 и за така Здраво Македонија. Така. Госпоѓа Лончар, и вашата организација секогаш отворена за нас и вашите драги колешки Татјана и да не погрешам Драгана, Мартина, да, секогаш се тука да одговорат на нашите прашања, така да ви благодарам јавно за истото. Ваша порака за крај на ово утринско дружење. Па би сакала само да порачам и понатаму да останеме во комуникација и со Канал 5, како и со сите други нели така медиуми. Особено е битно дека потрошувачите треба да разберат за своите така права. Најмногу разбираат преку вас.
а вие со нас во комуникација, така да и вие ги следите нашите објави на Facebook, на особено на нашата веб страна, нашиот часопис ZIP така магазинот, кој што е онлайн, и нашите сите брошури кои ги имаме на страната. И ви благодарам многу што им ги презентирате заедно со нас. Предпочитувам дека тие треба да ги прочитаат, односно треба да знаат што повеќе, за да можат и подобро да реагираат и да не молчат, нели, кога се така оштетени. Така е, да не молчиме пред, да не молчиме, пред ниједен предизвик и пред се оно што значи живење. Така. Господине Наталија, јавно ви благодарам што влеговте заедно со мене во кујна и што направивте нешто поинакво и различно и што денес ја прифативте поканата да бидете заедно со нас. Ваша порака за крај. А моја порака, родители повеќе да ги обрнат внимание на деца и деца да спортуваат. Значи спорт треба да има во нашиот живот. Еве како пензионери спортуваат, значи треба и млади луѓе и деца повеќе да си посветат внимание на спорт, а не на телефони, на игри и така натаму. Се надевам дека ќе направите промената која што ни е потребна, особено во делот на спортот. Направивте огромна промена и радост во 2001-2002, но верувам дека добри времења ни предстојат, особено во делот на спортот, каде што има многу што да се промени, а не само децата, пензионерите и сите кои сакаат здрав живот, тоа да го практикуваат. Јавно ви благодарам за ово утринско дружење. Се надевам дека и натаму ќе останеме во добро здравје и добро расположение и ќе го пренесеме се она што е потребно на нашите гледачи. А вие не менувајте го каналот, бидејќи тука не завршуваме, продолжуваме натаму со сите оние содржини кои ви се потребни.